Денеска е последниот, шестиот модул од обуките на пожарникарите во рамките на проектот Прекогранична соработка во справување со шумски пожари, кој Центарот за развој на Југоисточниот плански регион го спроведува заедно со Асоцијацијата на југозападни општини од Република Бугарија. Денеска доброволците и професионалните пожарникари имаат еден вид на натпревар, меѓусебен натпревар, поделени се во повеќе групи, во повеќе екипи, се натпреваруваат кој за најкратко време ќе ги заврши трите дисциплини од натпреварот, за потоа да добијат еден вид мали символични награди за нивниот труд. Денеска на лице место може да ја видите нивната координација, нивната соработка. Денеска соработуваат меѓу себе екипите не само во рамките на една противпожарна единица, туку и на повеќето противпожарни единици меѓусебно и доброволните пожарникари, се разбира. Паралелно се натпреваруваат од една страна доброволците, од друга страна професионалните пожарникари. Колку вкупно противпожарни друштва и доброволни друштва учествуваат? Во македонска страна имаме четири професионални противпожарни единици, и тоа во Струмица, Валандово, Гевгелија и Радовиш, и две доброволни, Конче и Дојран. А од бугарска страна вкупно се 17 доброволни друштва од целиот југозападен регион. Вака, во рамките на овој проект сите пожарникари од македонска страна и доброволните пожарникари од бугарска страна добија лична заштитна опрема, односно комплетна облека и чизми, шлемови, сѐ што е потребно во справување со шумски пожари, а и добија пумпи, грбни пумпи, црева и моторни пили за нивните противпожарни единици кои ќе ги користат понатаму повторно во справување со шумски пожари. Од бугарска страна снабдени беа доброволните пожарникари со ваква иста опрема. Оваа соработка е многу значајна. Сведоци сме дека и пред две години во Берово, кога имаше голем шумски пожар, нашите пожарникари заедно со бугарските пожарникари веќе соработуваа на терен. Сега тие веќе имаат и лични познанства меѓу себе, се знаат лично и соработката е од големо значење за понатамошни идни, не дај Боже, справување со шумски пожари и други катастрофи од природни предизвикани или човечки предизвикани непогоди. Значи, това е първият проект, който е с насоченост Ова е првиот проект со наслов „Борба со шумски пожари“, но искрено се надевам дека нема да е последен, бидејќи се гледа дека има потреба од меѓусебни обуки. Од бугарска страна во моментов се вклучени доброволни противпожарни друштва, а од македонска страна се вклучени професионални пожарникари и две доброволни друштва од Дојран и Конче. Ние од бугарска страна има што да покажеме во однос на развојот на доброволните противпожарни друштва. Тие се многу застапени кај нас. Секоја општина има доброволно противпожарно друштво и соработуваат со професионалните пожарникари. Но тоа што е најважно за овој проект е што покрај обуките на сите пожарникари им се додели и нова опрема. Пожарникарите од двете страни се поврзани освен за меѓународните спогодби за помош при пожари и временски непогоди. Тие може да реагираат и многу понеформално за да се реагира побрзо и да не се губи време во формалности. Пожарникарите се познаваат, имаат меѓусебни контакти, има заеднички вежби и на терен можат да бидат исклучително брзи и ефикасни да ја завршат работата. Бързи и ефективни в работата си.